Пандемијата со ковид-19 ги поттикнува компаниите и организациите да се вклучат во борбата против вирусот преку најразлични хуманитарни активности. Изминатиот период, Општата болница Доктор Ферид Мурат доби голем број на донации во средства за дезинфекција, заштитна опрема и друго. Донациите се добредојдени, вели директорот на болницата Јакуп Јакупи. Во последната тура беа подарени кревети, УВ стерилизатор, како и кебиња и комплет постелнини. Со првата донација е фирмата Магаминг од Македонија, која донираше на болницата 10 електрични кревети, најсовремени во денешницата, и 950 литра дезинфекциони средства кои се складирани во складиштата на нашата болница. А другата донација е од хуманитарната организација Дора во соработка со компанијата Кипер, кој исто така донира една количина на ќебиња, навлаки за ќебиња, чаршафи, перници, навлаки за перници и пешкири, сите тие по 300 парчиња, и сите се добиени, складирани. Што се однесува до апаратот за воздушна стерилизација, според сознанијата на медицинарите, го уништува и коронавирусот. Стерилизаторот е донација на Меѓународниот центар за мир и толеранција, со посредство на професорот Фадил Зендели. Се работи за стерилизатор воздушен, кој работи на ултравиолетовите зраци. Капацитетот му е 65 квадратни метри, за времетраење од 15 минути, врши стерилизација на сите видови вируси и бактерии, а по наши, значи, согледувања и запознавање со можностите на апаратот, дека стерилизира и дури и ковид-19, вирусот ковид-19. Така што сите овие донации се ставени на располагање на нашата болница, складирани и веќе ќе служат за потребите на нашата болница и пациентите кои ќе бидат третирани во нашава болница. На граѓаните, градинките, вработените во општинската администрација и во јавните претпријатија во Гостивар пак ќе бидат распределени 5000 заштитни маски, кои општината ги доби како донација од компанијата Леар.